Порачате кафе, за сите по кафе да пиеме после. Сега имаме време. Дека да дезинфицирам со градоначалниче. А, да. Че, ќе го и тоа е дезинфициент. Еве го вака тука. Кај да гледам се? Да шарам. И со грче го монтираме. Како вика тоа? Дете, шарај малку. А? Не знам сега јас. Мики за РТК ли снима? Е, кажуваш име и презиме, функција цела. Сношти дојдов, еј, мори мај, сношти дојдов. Кој да каже дека ќе продолжи со реконструкција до година за одржување на работа? До година продолжуваме со останатиот дел кој што не го довршивме оваа година. Еј, какво е ова чудно место? Каде ли се наоѓам јас? Дете, шарај малку. А? Ќе гласам против. Ќе гласам пак против. Претседник, утре, еве и на градоначалникот иде тука, утре да го направиме. Да си изеде јагнето утре, ајде. Не, мора да Видите, колега, утре ми пензионира секретарката. Пола сат бомбонче час и 12:30, може 12:30. Кога ми си после? Дете, шарај малку. Во време на пандемија светска, на економска криза, кај што луѓето мака мачат да си ги прехранат семејствата, да му ја качиме водата, мислам дека не е во ред. Можам да најдам некое разбирање и да дискутираме, али за жал законите во државата се такви како што ги предвиделе државотворците и Уставот, меѓутоа и регулаторна комисија. Он е помлад од мене и он, ја го разбирам, он сака да Да се докаже. Да се докаже. Трпи се, трпи се. Синоќа така си читав нешто и вика, ако се дружи со пет глупи луѓе, извесен период подолг, интензивно, вика, многу веројатно дека ти ќе бидеш шестиот глуп. А ако, вика, се дружи со пет паметни луѓе, вика, многу е, вика, очекувано да стане шестиот паметен, односно седмиот. Ќе изгасим. Еј, чекај. Уживо нема да, така? Не, не. Добро. Ќе испадне градоначалник и ќе каже: „Јас ќе ја намалам цената на водата со 30%, за да добие 1000 гласа.“ Е, сега не може да го правиш тоа. Сега е за тоа регулаторна комисија последниве 4 години, каде што ти дава минимална цена, максимална цена. Не е нормално. Не е нормално трактор да троши толку. Не е нормално камионџе да троши толку. Од пред 7 месеци ние го фрламе ѓубрето од секое едно можно село. Го работиме исто во Сопот, исто го работиме во Дреново, го работиме во Бегниште. Претходно на тие луѓе не му се исфрлуваше отпадот од дневни потреби. Порачате кафе за сите по кафе да пиеме после. Не би седиш тука човек и кафе се пиеш после. Кај да гледам се? Да шарам. Како вика тоа? Дете, шарај малку. А? Знам дека вие пешинки праве блуд тука. И јајце прже, и јајце прже. Онда. Еве, колешка, обично вам ви ги давам вие. Многу работат две деца. Мите и Мите може ли да не биде џами? Митко и Митко. Плус тоа, роденденци и именјаци. А нема слободен, он ден и ноќ стварно. Го знам дека кај него. Ќе откинеме, Мите, ќе откинеме 15 минути, пола сат пауза. Океј, може да почнеме. Волку ли само чекаиш? Толку да. Доста е. Не е доволно. Кај фонт е поголем, иначе исто е. Да. Итри се, итри се, бе, јас вика фонтот е поголем. Жолтот мет е најдобар у цел, кај сака нека оде. Дете, шарај малку. А? Уште еднаш ви благодарам на сите и ви посакувам пријатни и среќни празници.